Екипи на јавното претпријатие Македонија Пат, секција Кочани, утрово интервенирале на два патни правца поради одрони од камења. Тројца работници со полутеретно возило интервенирале на патниот правец А3 Штип – Кочани, на потегот од Истибања до Калиманска брана, каде имало одрони од камења. Посебно интензивно паѓање на камења имало на таканаречената црна точка или остра кривина на споменатиот патен правец, каде по дојава на сообраќајната полиција од Виница, екипата на Македонија Пат интервенирала веднаш. Застој на сообраќајот поради одроните немало и по интервенцијата на службите патиштата се расчистени, информира раководителот на Македонија Пат, секција Кочани, Владко Јорданов. Одрони имало и на патниот правец Р1 304 Превалец – Берово, поточно на местото од 20-тиот до 24-тиот километар, или познато како непрегледни кривини, кај Викенд, населбата пред Обозна. И таму екипите на Македонија Пат, по дојава на виничката сообраќајна полиција, интервенирале и ги исчистиле ситните одрони. Прекин во сообраќајот немало, а ниту пак се јавила потреба од поставување на сообраќајна сигнализација, туку сообраќајот бил рачно регулиран. Екипите на Македонија Пат, секција Кочани, понатаму редовно ги одржуваат проодни сите патни правци што се под нивна надлежност и вршат обиколки на патиштата со цел редовно контролирање на одроните. Работат во термините предвидени според Законот за зимско одржување на патиштата, од 4 до 8 часот во текот на утринските и од 16 до 18 часот во текот на вечерните часови, додаде Јорданов.